Почитувани дами и господа, се наоѓаме на седница на Управниот одбор на Стопанската комора на Северна Македонија, на која што, покрај другите точки, денеска расправаме и за состојбите кај нашата членка МАК Прогрес, значајна членка, која што во изминатиот период активно партиципира во работата на комората, која, на жалост, пред неколку дена беше цел на сериозен пожар, кој што остави во пепел две огромни хали, магацини и еден производствен капацитет, кои што сигурно ќе имаат и рефлекси врз нејзиното понатамошно работење. Покрај сите изрази на жалење за тоа што се деси, нормално треба да се работи, формиран е кризен штаб, кој што направи анализа и заедно со Стопанската комора на Северна Македонија донесе одлука во петок да ги свика на состанок во комората сите ланци на маркети и најголемите претставниците на најголемите здруженија во комората, на која што ќе се упати апел за купување на производи на МАК Прогрес, со што би се створила ситуација да она енергија која се излеа низ социјалните медиуми деновиве да продолжи да се претвори во некаква пракса. Значи, таа солидарност која што извира од бизнисот сам и поддржана и од граѓаните, бара да секој, односно апелираме да секој колку се неговите можности, учествува и купи производи на МАК Прогрес и со тоа практично вгради по една од овие цигли во обновените погони, за кои што менаџментот на МАК Прогрес тврди дека ќе биде обновен во најбрзо време што е можно и ставен во функција. Стопанската комора, нормално, покрај тоа, ќе пружи максимални напори на поддршка во сите сегменти, во сите барања што ќе ги испорача фабриката и што сме во можност да ги оствариме, така да и дома и на регионалниот пазар ќе направиме све да што побрзо последиците од оваа трагедија бидат избегнати. Ние како највисок орган на Стопанската комора на Македонија, ево, денеска на символичен начин најавуваме и повикуваме како да и помогнеме на оваа компанија, со тоа што секој од нас во рамките на можностите ќе партиципира во обновата на МАК Прогрес и со тоа ќе го покаже патот како треба општествено одговорно да се однесуваме во наредниот период. За сите други дејствија кои што се малку познати или не се, Глигор Цветанов, сопственикот на МАК Прогрес, во петок во комората ќе изнесе детали, а ќе можат и да се градат стратегии врз основа на кои што нешто ќе направиме.